Во пресрет на Велигден, денеска на плоштадот Крушевска република традиционално се одржа Велигденскиот базар. Во знакот на хуманоста присутни беа голем број посетители и учесници. ГРК Охрид отпатува на дуелот со Вардар со комбиниран состав. Одлуката е донесена поради важноста на престојниот меч со Тиквеш, кој на програмата е веќе во сабота. Украсен градскиот парк за Велигден, реализирани активности за одржување на јавната чистота. Бесплатен влез во подружниците на Завод и Музеј Охрид во вторник по повод Светскиот ден на културното наследство. Времето утре променливо облачно со повремен дожд и температура до 15 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.